Какви комарци не касаат преку цело лето, а со климатските промени на пролет и во есен, засега немаат научно потврдено сознание или барем стручно објаснување. Оваа дилема ја наметнува појавата на тигрестите комарци во Македонија, кои во јужните делови се населиле во 2016 година. Со оглед на фактот дека овие комарци, за разлика од повеќето други видови комарци, напаѓаат и цицаат крв во текот на целиот ден, особено женките, се чини дека автентичните видови во Кочанската котлина и не се толку лоши и опасни, бидејќи новите видови се многу поагресивни и поинтензивно напаѓаат. Алергиските реакции кај луѓето како последица на каснувањето од тигрестиот комарец најчесто се поинтензивни и поболни. Втората негативна страна на тигрестите комарци е што класичните методи за прскање не го уништуваат овој комарец, односно не помагаат. Инсектицидните средства против возрастните комарци и хемиски и нехемиски ларвицидни средства против ларвените форми. Од друга страна, мощно важно е да се уништуваат и хабитатите, односно живеалиштата и местата каде што комарците најчесто се размножуваат. За разлика од другите видови комарци, тигрестиот комарец може да се размножува и во многу мала количина застојана вода. Например, застојана вода околу саксија со цвеќе во која женките на тигрестиот комарец може да ги положат своите јајца и од нив при оптимални услови за 6-7 дена да се развијат возрастни комарци. Токму затоа, класичните методи за прскање против комарци во овој случај не може да помогнат. Борбата против комарците во светски рамки е голем проблем, меѓутоа, за колку толку да се контролира нивното размножување и присуство, се преземаат научно-истражувачки проекти кои се занимаваат со добивање стерилни мажјаци на тигрестиот комарец со зрачење или генетички модификации. Ваквите мажјаци, кога ќе се пуштат во природата, им конкурираат на нормалните мажјаци. Кога ќе ги оплодат женките, тие несат јајца од кои нема да се развијат комарци. На тој начин, значително се намалува бројот на тигрестите комарци во природата и урбаната средина. Тоа што за Кочани и целата Кочанска котлина е неповолно во борбата против комарците се големите водени површини во оризиштата, барите и мочуриштата, кои им пружаат идеални услови на овие инсекти за енормно размножување. Од тука третирањата плюс некоординирани се со минимални ефекти, а граѓаните ја трпат наездата и се снаоѓаат кој како знае и умее.